Таравари треба и е дел од Вреди, но мора да одлучи на кое столче ќе седи, дали заедно со нас или со ДУИ на Ахмети, повтори денеска вицепремиерот и еден од лидерите во албанската коалиција, Изет Меджити. Иако Меджити отворено не кажа дали Вреди е против втор албански партнер во владата, доколку Таравари се одлучи да се оддели од нив, сепак посочи дека тоа би значело влез на фактори од ДУИ на Илинденска, што е неприфатливо. Ние во Влен сме унифицирани, немаме друга опција, единствена опција ни е Влен. Таравари треба да пресече, значи, дали е дел од Влен или е во преговори со Ахмети. Не прифаќате втор албански партнер во влада? Па преговори со ДУИ, тоа значи дека може да испорача и фактори од ДУИ. Тогаш ќе се коси со политиките на владата. Значи, збориме, до вчера, значи, сме избегале и јас и он од ДУИ, кој што не беше во ова дереџе, и со едно ДУИ кој што е на црните листи, со пола претседателство, значи, затворени за корупција, значи, соработката со нив, значи, утре, задутре треба да се испорачат и фактори од таму. Оти тие ќе имаат некои барања. Меджити објасни дека претопувањето на Алијанса на Албанците, Демократско движење, БЕСА и Алтернатива почнало одамна и дека Таравари е целосно запознаен со процесот, а сега е време и за формализирање во една партија. Таравари вчера рече дека не ги сака ултиматумите, но дека остава простор за разговор со останатите лидери на Вреди. Доколку се формира партија, тогаш неговата алијанса е подготвена да соработува, но ако не се договорат, тогаш ќе има самостоен настап на локалните избори. По информациите пак за некаква промена на ресорите меѓу ВМРО-ДПМНЕ и Знам на Максим Димитриевски, особено за ресорот Правда, денеска Филков демантираше негова смена. Апсолутно не. Видете, како ќе се приближуваме кон локалните избори, нашиот фолклор ќе биде уште поинтересен. Ниту планирам да се повлечам од оваа функција, планирам да продолжам со реформите, ниту планирам да се кандидирам за градоначалник на Карпош. А односите во коалицијата се одлични, подобри не може да бидат. Мицкоски неколку пати досега коментираше дека односите во владината коалиција се добри и стабилни, а негираше можна реконструкција пред локалните избори. Катерина Нешкова, Сител телевизија.